Почитуван потпретседателе, почитуван премиер, претставници на владата, колеги пратеници, медиуми, македонска јавност, благодарам за одговорот на прашањето. Сакам да ве потсетам дека патот Битола – Меджитлија го ветувавте уште во 2016 година, кога требаше да дојде животов во Република Македонија, па имаше неколку пресови, еве ќе прочитам: Битола ќе добие нова обиколница, експресен пат, па битолчани можат да здивнат, започнува градежни активности за санација и рехабилитација на патот Битола – Меджитлија. Овие се 2018, 2019, па потоа еден претходен министер за локална самоуправа кажуваше како ова било влог за идните генерации, Битола се сака со работа и дела. И можам да кажам, после 6 години владеење имаме од сите овие ветувања нула реализација. Патот Битола – Меджитлија е во многу лоша состојба, асфалтот е во распад, дупки огромни, без хоризонтална сигнализација, па и вертикална, обраснат од сите страни, опасен е и за пешаците и за возилата. И вие, како европска, односно проевропска влада, очекував да ми одговорите дека патот ќе биде денес почнат и направен за 3 месеци, за 5 месеци, а не само ветувања, ветувања сите овие 6 години, никаква реализација немаме. Битола е оставена на забот на времето. Сите капитални проекти кои што ги ветувавте, дали инфраструктурни, дали за рек Битола, ветувавте дека ќе има гасификација до секој дом во 2020 година, па нов клинички центар, па тоа е научна фантастика, ништо од тоа не е реализирано. И во еден натпис прочитав дека автопатот кој што го ветувавте Битола – Прилеп ќе се викал Еволуција, па еве ќе ви кажам, патот кој што ќе го направите Битола – Меджитлија, нека се вика Пуста желба. Не сум задоволна од одговорот и немам дополнителни.